Во рамките на Европската недела на мобилност, паметна мобилност, силна економија и промоција на стрипот „Климата не е копче“, препладнева во Струмица се одржа настанот „Ден без автомобили“, на кој стотина ученици и граѓани учествуваа возејќи велосипеди по струмичките улици. Станува збор за акција која има за цел подигање на свеста кај граѓаните за штетното влијание на климатските промени. Овој денешен ден го нарековме Ден без автомобили, кој опфаќа дефиле со велосипеди од Струмичкиот плоштад преку булеварот Маршал Тито и Старата чаршија до зградата на општина Струмица. Марш за подигање на свеста кај граѓаните за штетното влијание на климатските промени, како и промоција на стрипот „Климата не е копче“. Овој настан го организира Општина Струмица, Еколошкото друштво Планетум и Велосипедскиот клуб Актив од Струмица. Се собравме заедно денес да испратиме порака за стоп на климатските промени, стоп на емисијата на штетни гасови во атмосферата, да ја зачуваме нашата земја онака каква што е. Заедно со велосипед го можеме тоа. За нас самите и за нашите идни генерации. Да живееме среќно и безбедно во неа. Во рамките на овој проект, Еколошкото друштво Планетум го промовираше и стрипот „Климата не е копче“ со цел да ја подигне јавната свест кај граѓаните дека климатските промени се наше секојдневие и дека треба сите заедно да работиме на тоа поле. Стрипот произлезе во минатиот период како резултат на низата креативни работилници од страна на младите, кои што, значи, низ неколку работилници се научија, пишува, твореа, се научија како да напишат една приказна за стрип и како да го илустрираат истиот. Значи, ја изразија својата креативност и преку еден неформален начин научија нови алатки и техники како да се справат со климатските промени кои што се овде присутни кај нас и не погодуваат секојдневно. Освен велосипедисти, на денешниот Ден без автомобили, ученици и граѓани одеа и пеш по улиците на градот, носејќи транспаренти со еколошки пораки.